Амбасадоре Андреа Силвестри, ви благодарам што прифативте поканата за нашата редакција да учествувате во ова интервју, кое најпрво има за цел да го види мислењето и да ја види поддршката на дипломатите од Европа во процесот на интеграција на Република Северна Македонија во Европската Унија. Па најпрво да почнеме од таму. Дали и на кој начин можеме да сметаме на поддршката на Република Италија во процесот на интеграција на Република Северна Македонија во Европската Унија? Секако, Италија од секогаш била силен поддржувач на европската интеграција на Северна Македонија. Ло бјамо семпре фато, квалсијаси говерно дела Република Италијана, и а маѓор рагионе ло ста фачендо кон кора пју форца ил ново говерно гуидато da Giorgia Meloni. Anche il nostro ministro degli esteri è molto attivo su questo tema, con molti gesti concreti. A gennaio, per attirare l'attenzione degli imprenditori sulla regione dei Balcani occidentali e anche sulla Macedonia del Nord, ha organizzato una conferenza sui Balcani occidentali a Trieste e a marzo ha convocato una riunione dei ministri degli esteri della regione a Roma, ma altre iniziative sono in preparazione. Так. Добро, а каква е вашиот стат? Дали сметате дека актуелните уставни измени кои треба да поминат, нели, во собранието, ќе го улеснат ли патот кон ЕУ? Сметате ли дека се неопходни? Сметате ли дека тука ќе се затвори една приказна од многуте прашања што требаше Македонија да ги затвори во долгиот пат кон членството во Европска Унија? Sicuramente le modifiche costituzionali aiuteranno in questo senso. Adesso siamo ancora nella fase di screening, che dovrebbe terminare verso novembre, ma a quel punto, se la Macedonia del Nord avrà adottato le modifiche costituzionali, ci sarà la convocazione automatica, senza nessuna condizione aggiuntiva da parte di nessun paese, la convocazione automatica della seconda conferenza intergovernativa e l'apertura del primo cluster negoziale. Quindi mi sembra molto chiaro. Produlžuvanje to napregovorite, zavisi od vas. Zošto patot za vlez v EU je trasiran i ne može da se izmeni ni to na podobu, ni to na pološu. Il compromesso che è stato adottato lo scorso luglio è stato adottato da 27 Paesi membri e dalla Macedonia del Nord. E quindi non può essere modificato da un singolo Paese, questo né chiedendo condizioni aggiuntive né pensando di poterlo alleggerire. Quindi, certo, il processo poi dipenderà da voi e ci saranno dei passaggi più difficili e dei passaggi più facili. Zato è важно проверските сили да бидете обединети околу оваа цел. Така. Добро, веќе ставот на Италија е јасен, според ова што го слушаме како ваш одговор. Меѓутоа, како веќе оцените билатералната соработка помеѓу двете земји, Италија и Македонија? На економски и на културен план? Соработката е одлична во секој поглед. A livello politico abbiamo già detto, ma a livello economico siamo uno dei partner più importanti della Macedonia del Nord, tanto a livello di interscambio che a livello di investimenti. Sicuramente si può fare di più e penso che il potenziamento dei collegamenti infrastrutturali ci aiuterà da questo punto di vista, ma come ambasciata ci impegneremo anche a facilitare le occasioni, nuove occasioni di incontro tra imprese italiane e imprese macedoni. Facciamo molto anche a livello culturale. Lo scorso anno abbiamo concluso il nuovo programma di collaborazione a livello culturale, di educazione e di ricerca scientifica. Stiamo facendo numerose iniziative. Ne vorrei ricordare due per quanto riguarda la lingua. Stiamo potenziando l'insegnamento dell'italiano nelle scuole primarie della Macedonia del Nord, con il governo della Macedonia del Nord, ma
ci saranno anche dei progetti pilota in Italia per l'insegnamento del macedone. In Italia c'è una grande comunità macedone di circa 100.000 persone, e quindi queste sono tutte iniziative poi che verranno sviluppate anche nel quadro dei 30 anni, delle celebrazioni dei 30 anni delle nostre relazioni diplomatiche. Така, може би ќе треба и повеќе да се афермира јазикот во насока на изучување. Сметам дека постои голема љубов за италијанскиот јазик, меѓутоа, ете, о некакви прагматични причини натаму е многу актуелен англискиот и германскиот јазик во училиштата. Може би ова ќе се промени во иднина. Сепак да се вратиме во однос на вашето видување за интеграцијата воопшто на сиот Западен Балкан како дел од Европската Унија. Како гледате на тоа? Anzitutto vorrei ricordare, riprendere un po' le parole anche del nostro ministro degli esteri italiani, che lo ha ribadito anche di recente. Idninata na Zapaden Balkan evo Euroskata Unia. E questo per motivi politici, geografici, economici, tra il 60 e l'80% dell'interscambio con l'Unione Europea, ma anche culturali e sociali. E è molto positivo che questo obiettivo sia condiviso da tutti i paesi dei Balcani occidentali. Poi certo, le situazioni sono diverse, alcuni paesi hanno iniziato già da alcuni anni i negoziati, altri come la Macedonia del Nord e l'Albania hanno iniziato lo scorso anno, la Bosnia-Herzegovina ha avuto lo status di candidato da poco e così via. Ma è importante quindi che poi ciascun paese faccia le riforme, perché la velocità dell'allargamento dipenderà da questo. Quello che posso assicurare è che l'Italia sarà sempre al vostro fianco, sia per affiancare e sostenervi durante il processo di avvicinamento anche normativo all'Unione Europea, e anche per evitare che ci siano interferenze basate su questioni bilaterali. Italia Sekogash ќе биде по крај вас. Така, ви благодарам. Значи, да се надеваме дека тие процеси веќе ќе почнат некаде да се гледа затворањето на сето тоа. Нели, Европската Унија, воопшто Европа е пред еден многу голем геополитички предизвик во актуелниот политички миг, кога имаме војната во Украина. Се чини дека никогаш повеќе како сега не е потребна нели обединување околу тој демократски дух кој ќе успее да се избори нели против секаков облик на агресија на незиното тло. Што сметате како ќе успее во ова и колку е важна таа кохезија на сите земји членки на Европската Унија? L'aggressione della Russia all'Ucraina ha avuto, oltre a comportare delle tragiche conseguenze per la popolazione, Ucraina ha indirettamente stimolato il rilancio anche dell'allargamento, ma anche una maggiore coesione all'interno dell'Unione Europea, che, lo ricordo, è un'unione basata sui valori democratici e sui diritti umani. All'interno dell'Unione Europea siamo stati uniti nel decidere numerosi pacchetti di sanzioni contro la Russia e anche di sostegno all'Ucraina. Siamo molto lieti che la Macedonia del Nord sia stata con noi in queste scelte, perché così facendo si è posta dal lato giusto della storia, una vistinkata strana na istoriata. Ви благодарам многу, амбасадоре Силвестри, и во следна прилика се надевам дека ќе можеме да исцрпиме повеќе прашања. Ви посакувам многу успех во прославата на 30 годишнината и ние ќе ви дадеме нашата апсолутна поддршка во однос на афирмација на сите настани кои ќе ги имате во однос на нашите медиуми. Благодарам. Благодарам многу.